Од Тетово тргнуваме по патот кон Попова шапка, но по неколку километри вртиме десно во правец кон селото Бозовце. Добар ден и пријатно. Патот е тесен, но во изненадувачки добра состојба. Ги одминуваме селата Бродец, Шипковица и Вешала. Дрва чумур. Ама каже нема да се греме ако не помогнеме. И така? На ова место десно. И веднаш потоа лево. Паркираме над Бозовце. Одлучуваме да не одиме по јужната патека, туку по северната, која е поживописна. Полека, но сигурно. Овде вртиме лево и ја следиме маркацијата. Не забораваме да пиеме доволно вода. Уживаме во впечатливите бои на есента, на крскањето на сувото лисје, на се уште топлите октомвриски сончеви зраци. Тоа ретко така расте, обично не расте така. На хумусот тоа се стави. Сончерка. Земја? Овде лево. И веднаш потоа доаѓа долината. Обид за некој масовен проект. И тука, десно. Тука може и од право и од лево. Ако одиме право, ќе биде вака. Или треба да се облечеме кондури, или да пробаме некако од таму, некако. A few moments later. Вау, колку го неверојатно.